Statistički vistočni od region rabota nema. Poslednata analiza odivo prilog na pesimistite, no i na onije koji rabota barat za da neja najdat. Според нејаво штип во моментов има 2700 невработени, а работа се нуди на 96 лица. Во Кочани невработени има 3100, работа за 93. Виница е со невработени од 748, а можност за работа им се нуди на 62. Берово е со 1500 невработени, а на работа во моментот може да се надеваат само десетмина. Статистички уште полошо е во Пробиштип, каде има 1542 за работа, но потреба има само за двајца. Најлошо и во оваа прилика е во Свети Николе, каде состојбата е катастрофална. Цели 2887 невработени, а Агенцијата за вработување не бара ниту еден. Вкупно во источниот регион во моментов за работа се бараат 308 лица, а на неа чекаат дури 14937. Дали е можно? Владите, повеќе не се работе, не голи ши работе. Ја сум стар, на пензија сум, мојот сум го завршила за младите и сами гледате. На кој му се работе, работе, на кој не му се работе, тие се седат по кафичите од Сабајле до вечер. И бират работа или не сакат. Секако дека најголемиот дел бираат за што огласите со понуда за работа се преполни, само во Штип во секој момент реално работа има за околу 1000 лица од различни профили, но оваа работа на повеќето не им се допаѓа. Изгледа сакат да седат повеќе дома. Зошто е тоа така? Зошто е? Едно нема работа, а што се нуде работа, па неќе да ја припанат. Сепак... Дали младите во странство ја работат својата професија или работат било што? Работат било што, тоа е сигурно. Зошто? Нема шанс. А што има работа, тоа работат. Нема шанс да работат тоа што сакат. Странство си е странство, нема ко тук. Што има работа, тоа ќе работат. Од овие причини и најновата статистика е неповолна, но и нереална, зашто невработените често чекаат работата нив да ги најде, а не обратно.